Деновиве се очекува засилен ангажман од португалското председателство со ЕУ за одржување на првата меѓувладина конференција. Ова го најави вице-премиерот за европски прашања, велејќи дека овие денови ќе има и средби и оти не смееме да престанеме да се надеваме дека ќе станеме дел од Унијата. Имаат интерес да ја завршат работата што ја почна германското председателство. Со оглед на тоа што таму не се сосема најавени јавно активностите, мислам дека не треба да одам повеќе во детали, меѓутоа треба да знае јавноста дека очекуваме засилен ангажман на португалското председателство. И немаме луксус да дигаме раце. Точно е дека е предизвик техничката влада, ама после тоа има едни избори кај нас, други избори кај комшиите, трети избори во големи земји членки. Многу е важно да има пробив, тоа е многу важно и за ЕУ, за да се одржи довербата дека ЕУ е сериозна, кога зборува дека ние ќе бидеме дел од Европа. Димитров не откри детали околу тоа какви точно решенија предложил Мицотаки за решавање на проблемот со Бугарија. Рече дека сите земји членки можат да ни помогнат и дека и Грција и Бугарија имаат голем интерес да влеземе во ЕУ. Германската амбасадорка пак денеска рече дека Германија се уште се труди Македонија за брзо време да почне преговори. Правејќи паралела со вакцинацијата и тоа што ЕУ задосни со доставата на вакцини за балканските земји, а просторот веднаш беше пополнет од други држави, рече дека ова многу лесно може да се случи доколку набрзо не се почнат преговори. Германија притиска брзо да се почне со преговорите затоа што Европската унија треба да ги исполнува своите очекувања. Процесот на пристапување не смее да биде блокиран поради билатерални проблеми со одредена земја. Напредок е потребен и затоа што целта што не се приближува станува фатаморгана. Сега е познак прашалник и кредибилитетот на ЕУ, а интегрирањето на Западен Балкан е од стратешка важност за сите нас. Доколку не се направи ова, други актери кои не ги споделуваат нашите вредности ќе пополнат празнината, како што се случи на почетокот од вакцинацијата. Денеска и премиерот повторно ќе отпатува во Брисел на работна вечера со подпредседателот на Европската комисија Жозеп Борел и лидерите на земјите од Западен Балкан. На средбата ќе се разговара за актуелни прашања од регионот во контекст за пристапувањето на земјите во ЕУ. Од владата вела дека непосредно пред работната вечера заев ќе има куса одделна средба со Борел, а утре ќе се сретне со председателот на Европскиот совет Шарл Мишел.